се мислиш? Що се мислиш? Не ли ме праша? И аз ти кажа. А що ме прашуваш за некоя работа, тоа значи дека не знаеш што да правиш. Ама, сепак и аз знам дека тоа што си го речел да го направиш, ќе го направиш. Ама сакаш и аз да ти помогнам да го решиш тоа. Добро, Морницанице, што ти е тебе? Се слушаш ти или не се слушаш? Си решил, ама не си решил. Сакаш да решиш, мене ме прашуваш како да го решиш. Ако не... Ама, ајде, престани ти се мова. Па не ли ме праша дали да си одел по црштината? Те праша. И зошто те праша? Како зошто? Па, демек, да си го видел народот. Каков ти е народот, дали е арен, дали е лош. Ме праша, така беше, тоа ме праша. Те прашав, ама ти мене ништо не ми кажа. Се ти кажав, царо. Само ти ништо не ме разбра. Ајде сега. Оди да си го видиш народот. Ама ваков каков што си. Со круната на главата, царски облечен, а не да се преправаш. Оти, ако се преправаш како сиромав, кој знае што може да ти се случи? Што може мене да ми се случи? Море, може и кјотек да изедеш. Јас не знам зошто воопшто нешто те прашувам, кога еве сам си решив. Па тоа сакав да ти го кажам кога почнав да зборувам. Токму ова сакав да ти го кажам. Добро, доста, царице, доста. Не треба ништо да те прашувам. Јас, што се вели, уште утре ќе си земам еден придружник и ќе појдам да се шетам ни старшината. Така да знаеш. Ајде. Не праша, а ништо не ме послуша. Абе, дружнику, многу изодевме, малку видовме. Слушай сега, јас мислам уште во ова село да влеземе и таму има луѓе, па да видиме шо луѓе има, шо табијет имат, како живеат. Арно велиш, чести царе, ама пред да влеземе во селото. Да седневме некаде да се отпочиниме, папсавме од одењево, без нозе останавме, барем коњи да земевме, честити царе. Какви коњи, бе, придружнику, какви коњи, ако не видеа качени на коњи, кој ќе ни поверува дека сме сиромаси? Ајде, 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 тргај по мене, ајде. Добар ден, пријателе. Дал ви Бог добро, пријатели. Каде ви носи патот?
ние од далеку сме трнати, пријателе. А и надалеку одиме. Шо се вели, одевме, одевме, без нозе останавме од одење. Пријателе, гледам таму, на богата трпеза седнати многу луѓе. Шо така? Епа, денес е празник во селото, а на чорбаџијата му е имен ден. Така, а? Абе, види, пријателе, ние галиба сме троа гладни и изморени. Па, а, шо ви, да седнеме малку, да каснеме и да се напиеме, а? Како ќе кажеш ти, пријателе, така ќе направиме. Така, ајде, дојди ти со нас, пријателе, дојди ти да каснеш. Не, јас таму не одам, не. Оти, бре, оти. Не сум јас за таму, а и тие се чорбаџи. Ние сме соседи со години. Ага. И ниту еднаш не ме поканил кај него на именден. Па ако сега му отидам, а и вас како што ве гледам вака, подобро ќе ви биде да не одите кај него. А, зошто? Оти може и ќотекот да го извадите. А има и други луѓе во селово што слават. А, убаво вели човеков. Ај поарно да не одиме кај овега. Така велите, а? Јас ви кажам, а вие решите што ќе правите. Ако отидете, дај Боже добро да си поминете, ама не ми се верува. Ако пак не бива со чорбаџијата, мојата куќа е она. Она. Јас сум сиромав човек, ама кај мене гладни нема да остане. Епа, со здравје сумо. Ми со здравје, пријатели. Фала ти многу, фала. Фала, пријатели. Придружнику, јас мислам сепак ние да им се тупнеме на маса, а? Па шо сака нека биде. Така велиш, честити царе, а? Така. Еми, ако е така, а? Ајде, оди ти пред мене, а? Оди пред мене. Кошулата да земеш да ја облечеш. Ела, Абија и мајка, да не си јам поклавата малку. Ако уште е рано. За многу години името. Дал ти Бог добро. Честито името да ти е чорбаџио. Што е, ако сте дошле да просите, ке застанете на портата, ке испружите раце, а не в куки да ми влегувате, да не сакате и на чело на масата да ве ставам, а? Не, чорбаџи, не сакаме на чело. Ако може негде да приседнеме така на некој ќоше и ние, како луѓе да подкаснеме троа чорбаџи. Ајде, поставе луѓе, луѓе! Престанете, бе. Има ли домачи во оваа куќа или нема? Да, ние ли треба? Да, ќе си кажам. Ние ли треба да кажуваме што да правиме? Така е. Јас ќе кажам. А ќе кажам вака. Вие двајцата. Да си го фатите патот под нозе. Петите в газо да ви удират ако не сакате моите нозе таму да клоцаат. Деве, чорбаџи, зар на ваков голем деве? Види го. Уште зборува, ти со Борина си го бараш кјотекот, а? Овој нема ни душа, ни срце. Има, ама камен место срце. Ама тоа е Оскар, ама сега ти ќе ќе си... Не, Полека, бе, чорбаджи, полека, не се сакалдисува. Еве, ќе си одиме. Хајде, пријателе, ќе си останете ни со здравје. Хајде. Како не име, не. Па в куќи да ми се не добропна ти ништо таму. Добро, бе, разни луѓе. Кај сте се забрзале, пријатели, вака, најадени и напиени? Подзапрете малку. Ете, Господ, сакал пак да се видиме. Море оставиме, пријателе, ичне ми е до зборување. Сакав да ве прашам, дали бевте кај славеникот? Како ве пречека, со што ве нагости? Со што не нагости? Со ништо, ама не се. Тоа што го барав, го најдов. Сакав да видам што народ има. Видов... Не, да, тоа немој сега че... Така, пријателе, оти да не се расчуе така, по народот и после... Добро. Ти, пријателе, зова никому ништо нема да кажеш, нели? Не кажувам никому. Ај да кажам, никој нема да се чуди. Па, ако сакате, јас ве поканив кај мене. Ако сте гладни, да се вратиме. Ке се вратиме, пријателе, ама малку подосна. Сега ние со пријателот имаме една работа да ја завршиме. Ако, јас...
ќе бидам дома, а вие кога сакате тогаш дојдете. Празник е. Не, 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 немој да не чекаш дома, туку ќе не чекаш, таму на тоа место кај што се сретнавме, таму ќе не чекаш. Ќе ве чекам, ќе ве чекам. Кај мене доаѓаат многу малку гости, јас сакам некого да гостам за денот. Хајде де, хајде. Ќе ми биде мило да ќе ве чекам. Абе почекај не таму, после, хајде. Што си наумил, честити царе? Слушај, ајде, оди по мене, да не ни помине денот, а што сум наумил, ке ти кажам попат. Ајде. Абе, тој повеќе нема да влезе во селото, не пак да дојде овде. Така е. За овој? Така е, така е. Тој малку да има, нема да дојде овде. Не, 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 сакам да кажам. Проси да се бапне. Селото беше денеска, да не беше тоа. Ето, така е. Малку неубаво, и мене неубаво на душата ми дојде, ама... Како е Ленче ваша, а? Ја видов пред некој ден убавица, убавица. Да не има некого на срце, а? Војна, убавице, војна. Мислиш, ако имала некого на срце, нам ќе ни каже. А што ако треба, веќе да праќаме стројници за наш Стојанчо. Ау! Види ја ти неа како знае да си ја намести работата. Ами ако било време и место за такви муабети тука, па ако е за така и ние имаме син за женење. Така е, добро. Ама ние јас прва си реко. Ние имаме син за женење, ви имате керка за мажење. Па ако се бенди сад. Тоа е верно. На Стојанчо ние со школу му дадовме во град, беше во училиште. Не, реко е ние кој школуваме. Ами, не знам како да ви кажам сега. Не е време за тоа, ама... Наоро е. Па дали Миланчо, дали Стојанчо? Нека се гледаат, нека се бендисат. Мамо, мамо, може да одам наоро? Ау, никако чедо. Милана мајка, таа е убава на мајка. Не, сине, малечка си ти за наоро. Кога ќе пораснеш, тогаш ќе одиш. Ај, касни си, касни си. Леле. Исправи се, пријател. Исправи се. Ајде. Крени ја главата и погледни не. Не, не позна. Епа, не познао ти тогаш бевме така преоблечени. А бевме така преоблечени за да не можат другите да не препознаат. Леле. А јас ми поканив кај мене. Простете, простете. Нема што да ти простиме, пријателе, оти ти ништо лошо не направи. Туку слушај сега. Ти остани тука и чекај не, а ние двајцата ќе појдеме пак внатре, кај овие, да видиме како сега ќе не пречекаат. Ајде, придружнику. Исправете се, исправете се. Епа... Нека ти е за многу години името Чорбаджија. Сполај ти, честити царе. Повели, седни со нас на софрава. Седнете. Лај ти честити, царе, голема честни, ми чиниш, не знам што да кажам. Мајко, дај принесете нешто за јадење. Сега си, сега донесете чисти чаши, чини, донесете. Хајде, хајде. Чисти чаши, чини. Чисти чаши, чини. Хајде, дај принесете таму, принесете. Принесете. За цар, хајде. Чаши, чаши, дајте. Чисти чаши, чисти чини. Чести царе, не прашахме.
Седнете сега. Zasiti se, ajde, jadi! Što je? Što me gledate? Što se čudite? Hm? Mislite deka vašiot car se spolavil? Ne znaje što zboruva? Se lažete! Ja znam, a vije ne znajete. Znajete li zašto mu dadov jaden je na mojeta obleka? Ne. Затоа што кога ме видовте вака облечен во царски алишта, цело јадење ми го принесовте. Е, што ми е така? Ајде, нека јаде, нека јаде! Доста, не сакам ни збор повеќе да чујам. Се вратив да ви кажам што сте, кои сте и какви сте. А такви какви што сте, не ве сакам! Пријателу, влези! Сега, пријателу, ќе појдеме кај тебе дома. Овде си ја наранив и облеката, и круната. А кај тебе ќе ја наранам душата. И уште ова ќе ви го кажам. Не цени го човека по тоа што го носи на себе, туку тоа што го има во себе. Одиме, пријателу. Майко, не го холи петелот. Не, Луѓе, не.